Душица, кажа дека не си многу спретна, односно те фаќа нервоза доколку треба да правиш некои такви детали, например кукли. Знам дека зборот ти е јака страна, но истовремено знам дека математиката ти е слаба страна. Како стоиш со шахот? Се ти кажа колку мани имам. Не, прво кажав доблес, па после мана. А, така? 50-50. Кажи дека математика поима немам. Ама ти тоа го кажуваш, не знам дали е така. Не е дека значи, немаш поима. Значи, внимателно си ме слушал. Со шах, катастрофа. Освен шахмат, ништо друго не знам. Леле, јас не знам ништо е шахмат. Да бидам искрен, поима немам од шах. Да не мислам само дека јас не знам. Јас сум бетар, јас сум букус, народски кажано. Така се вели. Шахот е едно по-комплицираните игри, во која што сериозно треба логично размислување. До сега, мислам дека ниту еднаш во животот не сум седнал да пробам да играм шах. Не сум имал ситуација во која што некој ќе ми објасни и немам представа како тоа изгледа и колко е интересно. Од страна делува многу досадно, но знам дека не е, бидејќи е цела стратегија. Може треба да почнеме двајцата неуки да почнеме со шах. Па може, мојот син може да ни биде инструктор, веќе пројавува интерес кон шах. Тој веќе игра нешто. Па нешто со татко му прават обиди, затоа што татко му игра маестрално шах. Сварно? Да. И за тоа знаеш шахмат. Затоа знам шахмат, да. На крај ќе седна да игра шах со часови од сутер. Е, така, баш така. Да. Како? А, да, зборувам со камерманот, нешто ми шепка, за тоа ќе го бараме внимание. Да. Уште едно интересно видео на Види Вака, Драгана Николовска, 7-кратен првак во шах на Македонија. Шах, девојче и 7-пати првак. Е, тоа е навистина за пофалба. Да погледнаме. И тоа со внимание. Ај. Доколку би имале подршка да се бавиме само со оно што шака, што сакаме, секако дека би го избрале шах. Доколку би можела, јас би се бавила со шахот, но за жал во Македонија мислам дека се ретки луѓето може да се избројат на прсти кои што може да живеат исклучиво од шахот. Така што мораме од нешто да живееме, за жал. Секоја година бевме соочени, па и ден денеска се децава соочени со ситуација да немаме доволно средства да го исфинансираме едноставно патот до европско или до светско првенство и таа некоја ситна котизација која што мора да се плати за секој играч. И остануваме дома и кај нас ситуацијата обично беше да избереме дали европско, дали светско првенство и обично го биравме на основа на тоа што ни е поблиско географски. За жал, така, јас само една година успеав да отидам и на европско и на светско, тоа беше 2013-та. Пред се шахот, еве и во времето на Југославија имал многу повисоко реноме него што го има денеска во Македонија. И јас навистина би сакала да можеме да се вратиме во тие некои времења во шаховски поглед каде што секој еден човек во Македонија ќе знае да игра шах. Па јас искрено се надевам дека ќе останам во сениорскиот тим и дека селекторот ќе ми избере мене и за до година да ја представувам Македонија. Нормално се надеваме дека ќе имаме подршка од државата уште поголема и дека ќе ни излезат во пресред за такво нешто. Мислам дека било каков потек би бил добро дојден и би ни значил добро. За
секое едно постигнато место и за секој еден постигнат резултат вие сте вложиле многу труд. И самиот натпревар и самите партии кои што ги играте со сати, навистина е како едно признание на крајот на денот дека тоа што го правите има смисла, дека не е за џабе. Чивме да играме, Тино место не го фаќа и лека-полека дојдовме до крајот на денешната емисија. Ни летна време, ва? Мислам, мене ми беше супер. Не и мене исто одлично. Денес во се се согласувам со тебе. Немаме време, вака ни викаат камармајите, ништо, ќе кажеме чао, чао. Чао.